Половичен успех имаат етовските екипи во 32-то коло на првата македонска фудбалска лига. Екипата на Шкендија на домашен терен ја совлада Штипска Брегалница со убедливи 3:0. Стрелци на головите за тетовската екипа беа Ибраими во 19-тата, Абдурахими во 58-та и Радевски во 72-та минутот над преварот. Фудбалерите на Ренова загубија со високи 3:0 од Пелистер на гостински терен, во дуелот кој одлучуваше за четвртата позиција на табелата. Головите за домаќинот ги постигнаа Фернандо во 42-та и Бажи Илиоски во 44-та и 80-та минута. Со овој пораз екипата на Ренова останува на 5-тата позиција на табелата со 45 бодови, односно 3 помалку од битолски Пелистер. На останатите надпревари беа постигнати следниви резултати. Вардар Македонија Ѓорче Петров 6:0, Шкупи Победа 1:2 и Силекс Работнички 0:2. Екипата на Вардар и теоретски ја одбрани шампионската титула од минатата сезона, со оглед на тоа што има предност од 13 поени пред Шкендија, а до крајот на првенството остануваат уште само 4 кола. Женската ракометна екипа на Вардар не успеа да стигне до трофејот од Лигата на шампионите, откако во финалето беше поразен од домаќинот Ѓер со 31:30. Вардар ки речиси во целиот меч имаа негатива, но во последните десеттина минути резултатски се вратија во игра. Двете екипи играа гол за гол, а екипата на Вардар го имаше последниот напад во регуларниот дел за победа. Резултатот на семафорот беше 26:26, а Вардар имаше 40 секунди за напад и гол за победа. Сепак вардаровите ракометарки не успеа да реализираат и надпреварот заврши нерешено и се премина кон продолженијата од 2 пати по 5 минути. Таму домашните ракометарки имаа повеќе концентрација и спортска среќа и успеа да се искачат на европскиот трон со победа од 31:30. За екипата на Вардар ова беше четврто последователно учество на завршните турнири од женската лига на шампиони. Во претходните 3 учества Вардар завршуваше на 3-та позиција, а оваа година за прв пат се пласираа во финалето и имаа можност да играат за трофејот. Македонската ракометна репрезентација не успеа втор пат да го совлада Исланд и загуби со минимални 30:29 на гостувањето во Рејкјавик. Нашите ракометари, слично како и на првиот надпревар кој се одигра во Скопје, одлично го отворија надпреварот. Имавме предност се до пред самиот крај на првото полувреме, но тогаш Исланд го презеде водството, а Македонија успеа само да изравни на 16:16, што беше конечен резултат после првиот дел. Во второто полувреме Исланд го диктираше темпото и постојано беше во водство. Македонија се обидуваше да фати приклучок, но се што успеавме да направиме е да го намалиме домашното водство на 30:29 и да се задоволиме со минимален пораз. Најефикасен во македонската репрезентација беше капитенот Кире Лазаров со 8 погодоци, додека Дејан Манасков постигна 1 гол помалку. Голманот Борко Ристовски беше одличен и забележа 15 одбрани. Во составот на Исланд најдобар беше Гудмунсон со 7 погодоци. Состојбата на табелата во четвртата група каде се наоѓа и нашата репрезентација во најмала рака комплицирана. Сите 4 репрезентации имаат по 4 бодови и редоследот се одредува според гол разликата. Така Чешка е прва со плюс 10, Македонија е втора со плюс 3 голови. Исланд е на третата позиција со минус 5, додека Украина е четврта со минус 8 голови. До крајот на квалификациите остануваат уште 2 надпревари кои ќе се одиграат во јуни. Македонија најпрво ќе гостува во Украина, а потоа на домашен терен ќе ја пречека Чешка.